слобода превоз од воведувањето на системот, а и никогаш предходно, не била таа која што било когаш продавала билети за превоз. После системот, целиот тој систем, билетите за превоз и патниците кои што ги користат и ги купуваат, се исклучива надлежност, организација од набавка до нивна продажба и колектирање на пари на јавното сообраќајно предпријатие. Ниту еден автобус, ниту еден приватен превозник не продава билети во автобусите свои на било каков начин.